Бојан Јовановски Либоки 13, како првоосомничен за случајот Реке, денеска требаше да даде исказ од пред обвинителката Вилма Рускаска, но тоа не се случи поради влошување на неговата здравствена состојба. Јовановски точно наплат не беше спроведен од истражниот затвор во Шуто Ризар и во обвинителството за организиран криминал и корупција, меѓутоа 20 минути подоцна пристигна возилото на брза помош во обвинителството за организиран криминал. Од информациите кои што ги имаме од неговиот адвокат е дека на Јовановски му се слушило, изгубил свест, повреќал. Исто така, веднаш потоа беше донесен овде во градската обшта болница 8 септември. Од информациите кои што ги имам од болницава е дека Јовановски сега е во свесна состојба, откако му се извршени определените анализи, и дека во текот на денот повторно ќе биде спроведен во истражниот затвор во Шуто Ризари. Меѓутоа, за сега немам информација која ќе продолжи моментот со давањето на исказ пред обвинителката Вилма Рускаска, откако Јовановски и неговиот адвокат предходно завршија увид во доказите. Меѓутоа, Тања, јас да споменам и дека во моментот кога Јовановски со носилки беше симнуван во зградата на обвинителството за организиран криминал и корупција, како што можете да забележите и од снимките, новинарите бевме шокирани од еден непристоен гест на припадник, лице припадник на судската или пак на затворската полиција. Адвокатот Сашо Дуковски рече дека оваа здравствена состојба на Јовановски се повторувала во текот на изминатиот период. Тој токму затоа и бараше укинување на мерката притвор и определување на поблага мерка. Кратка изјава Дуковски даде за новинарите околу тоа што се случувало во обвинителството за организиран криминал и корупција. Да ја слушнеме неговата изјава. Па што се случи? Непријатна сцена се случи со она што се случува последните 40-50 дена, односно од кога е притворен, почна да повреќа и колабираше и не беше контактибилен одредено време. И сега е донесена, дојде брза помош и однесена по наотамошна инвестигација во, не знам во која клиничка болница. Секој човек заслужува, и тоа е уставно гарантирано начело, право на живот. Е, сега, јас сметам дека секому мора да се даде адекватна медицинска нега, независно дали и што сторат. Кривична или било каква постапка една работа, правото на живот и на здравје е друга работа. Михајло, дали се очекува Јанева да даде исказ во рекет? Тања, сепак, она последна информација која што има од адвокатскиот тим на специјалната обвинителка Катица Јанева, која што е трето осумничена во случајот, е дека во оваа фаза на истрагата таа нема да даде исказ, како што велат од нејзиниот адвокатски тим. Опцијата и останува и понатаму да даде своја одбрана, и тоа е исклучиво на барањето на одбраната во понатамошниот тек на постапката. Меѓутоа, дали ќе се оди на тој чекор, како што велат од нејзиниот адвокатски тим, дополнително ќе се утврдува. Јанева, како што кажа адвокатите, иако првично било предвидено и договорено со обвинителството во текот на неделава да даде свој исказ, сепак, како што говорат последните информации и потврдени, е дека Јанева сепак во оваа фаза на истрагата нема да даде исказ. Освен Јанева, која што е трето осумничена во случајот рекет, второ осумничен за случајот за сега е Зоран Милески Кичеец.